Членството во Европската Унија е заедничка цел на Македонија и Албанија и земјите можат да си дадат меѓусебна поддршка во овој процес, посочил вицепремиерот за европски прашања Бујар Османи на средба со амбасадорот на Албанија Фатос Река. Како што соопштува Секретаријатот за европски прашања, Османи на средбата истакнал дека интеграцијата на Западен Балкан треба да се гледа како одговор во справувањето со предизвиците со кои се соочува Унијата и дека целосна интеграција на сите земји од Западен Балкан во Европската Унија и во НАТО е неопходна. Тој нагласи дека е потребна поддршка од нашиот сосед за членство на Република Македонија во НАТО, особено во претстојниот период, додавајќи дека очекува поддршка од Албанија и за зачленувањето на Македонија во Јадранско-Јонскиот регион и стратегија. Вицепремиерот Османи исто така го посочи отварањето на регионалната канцеларија за соработка на младите во Тирана, како уште една можност за зајакнување на соработката меѓу младите во регионот, соопшти Секретаријатот за европски прашања. Соговорниците се согласиле дека отпочнувањето на првиот инфраструктурен проект за енергетско поврзување на двете земји во износ од 12 милиони евра во рамки на инвестициската рамка за Западен Балкан е јасен сигнал дека регионот заеднички пристапува кон надминување на предизвиците.